зборуваме за уште една актуелна тема, посебно во последно време, и посебно актуелна кај младите генерации, зборуваме за суплементите, односно се повеќе се користат витамини, минерали, меѓутоа различни додатоци во исхраната. Дали ни се навистина потребни? Дали само со нормална исхрана тоа може да се практично да се внесе потребната количина на се она што претходно го набројав, и кога претеруваме, а веќе мислам дека се претерува, зборуваме на оваа тема во продолжение. Секако совети добиваме од госпоѓа Надица Илиевска, нутриционист. Благодариме за издвоеното време. И благодарам и на вас за поканата. На што да се внимава првенствено кога станува збор за суплементите и дали ја претеруваме, како што кажа колегата? Многу кратко ќе почнам зашто всушност суплементите станаа под светлото на рефлекторите. Генерално, ние би требало се што нам ни е потребно да добиеме преку храната. Но се појавија некои фактори кои што на вистина и општо земено го натераа светот да даде препораки за додавање, односно за суплементирање. Прво, квалитетот на храната, свесни сме поради сето она што се случува на глобално ниво, се намалува за жал. Второ, следните фактори се веќе многу ретко имаме можност да го конзумираме она што е истиот ден набрано, истиот ден произведено. Третиот фактор е не можеме дневно да се со храна да купуваме, значи немаме веќе време секој ден да одиме свежа храна да купуваме. Сето тоа прави одредена дерогација или намалување на квалитетот на нутриентите кои што ние можеме да ги примиме. На сето тоа и не можеме генерално во последно време постојано и толку разновидно да се храниме, или па навиките ни се менуваат во лоша насока. Постојат веќе генерални насоки, да речам, гайдлайнси за суплементирање. Онаму каде што претеруваме е како и во трендовите во храната, така како и во суплементирањето да стануваат трендови. Основните препораки треба да се сведат на во денешно време, ако можам да набројам, значи да биде С витамин, живееме во многу загаден воздух, многу стрес, не внесуваме доволно храна, мултивитаминско минерален препарат, потоа Д витаминот веќе секогаш ни е препорака, ние сме нација која што за жал и покрај сончевите денови имаме многу малку Д витамин, некој тип на пробиотици, меѓутоа тоа треба да биде индивидуално и треба да биде насочено или препорачано од стручно лице, лекар, нутриционист и така натаму, и треба да биде проверено. Во однос на тоа каков е квалитетот. Знаете, некогаш па и суплементите кои што многу може да ни помогнат, всушност ги ставаме како неважни, затоа што доаѓаме до непроверени, до неквалитетни, до она што не е за нас, и затоа веќе на во денешно време ние имаме пристап до информации. Треба да провериме од каде се, што се, каде се регистрирани, кои се количините, за кого се наменети, и така натаму, и така натаму. Мислам дека тоа и веќе луѓето мислам дека се изморени од пропагандата, бидејќи еве народски кажа на мене косата на глава ми се крева кога ќе видам дека дотаму одат одредени луѓе, посебно сега нели тренери персонални, кога ќе ви препорачаат да го земете суплементот наместо овоше дека имало шеќер во овошјето, па они ви препорачуваат некаква си замена за тоа или некој додаток во исхраната кој ќе нели би помогне како се вика тоа, да дојдете до мускулна маса повеќе. Значи, што не е во ред за мене. Не е во ред, апсолутно не е во ред. Самото име суплементи или додатоци во исхрана покажуваат дека тоа е додавање на она за кое што ние или имаме зголемени потреби, или пак ни недостасува. Тие се двете основи на суплементирање. Меѓутоа, како што напоменав порано, ниту може да ја замени правилната исхрана, ниту треба да ја замени правилната исхрана. Она што треба да се знае пред да се почне да се суплементира е нутритивниот статус или потребите. Мој фах, односно моја експертиза не е спортската исхрана, онолку колку што сме ја учеле на факултет, толку знам, меѓутоа, да, спортистите имаат потреба од зголемен внес, но
И тука треба да се знае не колку професионални Да спортисти. има граница од треба има граница, рекреативците не кои може што оној имаат што физички рекреативно активности. спортува да суплементира како професионален спортиста. Тука може исто многу едноставно да се суплементира без да се надминат оние комплицирани маркетиншки трикови. А што ако се Спортистите претера? губат. Што ако И се претера? што во случај затоа Тоа што секогаш го оптеретува, ја Организмот. оптеретува физиологијата на нашиот организам. Црн дроб, бубрези, значи секогаш, например, оние кои што тренираат, па и сите ние во летниот период треба да суплементираме минерали. Ние се потиме многу повеќе од вообичаено. Спортистите уште повеќе. Но тоа е едноставна, примарна суплементација. Се друго, мислам дека треба да биде со мерка и пак се враќаме на тоа дека треба малку повеќе информациите да се научиме да ги проверуваме. и дефинитивно да биде индивидуално. Она што сакав да прашаме во однос на математиката која што граѓаните ја прават, некако стана пракса дека ако одредени витамини се примаат, дека тоа е 3 месеци па 3 месеци пауза. Тоа е некое златно правило или сепак треба да биде со насока од професионалци? Кај некои одредени состојби, суплементацијата не треба да престане. Ајде да кажеме дека кај пушачите 365 дена во годината треба да суплементираат С витамин. Тоа е основно правило. Мој личен став е дека треба да се прават повремени паузи, од проста причина што на организмот треба понекогаш да му дадеме и можност не се да биде наготово, но пак затоа ќе повнимаваме на другиот дел од таму од кај што ги примаме. Генерално постојат суплементи кои што треба да се паузираат и нешто што не треба да се паузира. Д-витаминот, например, во зависност од состојбата на Д-витаминот, или ќе се прима 365 денови, па ќе се игра со интернационалните единици, или ќе се прима само во зимно време, летно време ќе се паузира, што значи дека, еве, затоа треба вака да се информира, за да бидат и слушателите информирани и што да бараат во еден суплемент. Така. Да бараат продолжено дејство, да бараат хелирани минерали, да бараат добри генерално производни практики. Сега имаме веќе и нови, современи, па имаме current good manufacture practice, што значи дека каде што се следи суплементот од почетокот на суровината до крајниот потрошувач. Тука треба да работиме на информирање дека не е се исто што суплементираме и не е се за секого. Она кое што му вршело работа на вашиот пријател, не мора и вас да ви е потребно и да ви врши А работа. постојат ли суплементи кои не се поднесуваат, односно не треба да одат истовремено да се конзумираат? Генерално суплементите е едно поле кое што е, ајде да кажеме, сигурно. Кај суплементите тоа го нема, доколку не претеруваме. Но можна е интеракција на суплементите со хроничните терапии. Така. Со хроничните терапии, со лековите и со тука е веќе можна тоа се веќе интеракција. сега следи Долга самиот и доктор. широка тема. Да. Сега го благодариме за издвоеното време. Се надевам дека ова се само дел од советите кои што може да им бидат во корист на граѓаните. Благодариме и се гледаме пак. Ми беше задоволство како и секогаш.